Ми велат многу луѓе дека качувајќи се на оваа лада нива, можам многу малку да добијам, а многу да изгубам. Прилично голем број од тие што се дел од јавноста ме знаат дека сум бил од таа страна, тоес од оваа страна на барикадите со секоја власт. И кога се случи 24 декември, јас немав дилема што да направам и бев на оваа лада нива неколку дена по 24 декември, бранејќи го токму тоа право да бидам од оваа страна на барикадата, да говорам слободно и да ја критикувам било која власт. Извештајот кој што беше објавен деновиве на Репортери без граници покажува драстичен пат на Македонија. Годинава сме позиционирани за 2012 на 116 место. Комшини се Венецуела, Танзанија, Афганистан, земји со многу слободни медиуми. Од пред неколку години имаме пат од над 90 места. Сите медиумски организации во редовна комуникација со Репортери без граници и со други меѓународни организации редовно укажуваа на состојбите. Тие кои што често пати ги затвараа очите пред овие состојби се луѓето кои што седат во оваа зграда. Оваа состојба, само да ве предупредам, оваа состојба што ја регистрира Репортери без граници не го вклучува инцидентот од 24 декември и бркањето на новинарите од собранието. Можете да замислите тек каква ќе биде оценката идната година. Прашањето мое е, зошто досега, драги пратеници, драги представници на народот, не се направи ништо да се елиминираат директните и индиректните притисоци врз новинарите, физичките притисоци? Да не заборавиме дека во ова собрание 2007 година еден новинар, албанец, изеде шамар од представник на обезбедување на една политичка партија. Тој инцидент немаше разрешница. Со тој шамар изедоа шамар всушност сите редакции на албанските медиуми во Македонија, јас тоа им го кажав тогаш. Нека не се чудат сега зошто е состојбата ваква каква што е. Резултатот е исто така последица на овој изештај на Репортери без граници, на продолжувањето на затварање на медиуми во Македонија. Арбитрарно, често пати вон законот, одземање на лиценци, праќање инспекции, заплашувања, цензура, да не заборавиме дека еден уредник на Дневен Весник даде оставка бидејќи му беше тргнат текст од печатница. Тоа е цензура, затоа Репортери без граници спомнуваат дека се воведува цензура со новиот закон за граѓанска одговорност за клевета и навреда. Во членот 22 се воведува можност за цензура. Судот може привремено да забрани да објавувате некакви содржини доколку смета дека некого навредувате или клеветите. Нели е за тоа доволна на крајот одлуката на судот? Ако некој клеветел или лажел во Весник, на крајот судот ќе се одлучи и тој ќе се соочи со последиците. Да не заборавиме на парите, државните пари, не државните пари, вашите пари, нашите пари, со кои што се купува наклоноста на редакциите, преку рекламите, преку кампањите. Тие пари се исто така дел од грижата која што се покажува во извештајот на Репортери без граници. И многу други причини поради кои што состојбата со медиумите и слободата на говорот е така. Прашањето до пратениците. Кога ќе преземете нешто за оваа состојба да се подобри? Кога ќе преземете нешто за медиумите да не можат легално со законот за избори да бидат донатори во кампањите на политичките партии? Кога ќе преземете нешто новинарите да бидат тоа што треба да бидат? Да бидат можеби и заштитени мечки, но заштитени мечки кои што го бранат интересот на народот, а не интересите на газдите, не интересите на политичарите, не интересите на било кој центри на моќ. Новинарот ќе биде силен ако има публика што му верува,
ќе има многу публика и неговите изданија ќе можат да продаваат реклами. Се додека не е во Македонија така, ние ќе бидеме натерани на некој начин редакциите, уредниците, собствениците да седиме во сечии скутови. Ги замолувам овие луѓе што се тука пред нас, голем дел од нив ќе бидат дел од некоја идна власт, да ги имаат предвид овие прашања. Сега се соочуваат со една ситуација каде што нема дебата, каде што луѓето кои што се дел од власта висат по медиумите кои што ги поддржуваат, а не даваат одговори на медиумите што не ги поддржуваат или ги критикуваат. Едноставно одат само таму каде што им врви муабетот, таму каде што нема тешки прашања, таму каде што е лесно. Се додека е така, нема да има напредок за Македонија. Има многу забелешки за сите претходни владеачки гарнитури во Македонија, но ниту една од нив не затвараше медиуми. Сите имаа храброст да излезат на меѓусебни соочувања и да си кажат во очи што мислат за народот, да може да избере во дискусија, да види на кој му држат аргументите. Овие работи досега не се случува. Не се случуваше насилно да бидат исфрлени пратеници и новинари од собранието. Затоа, на овие луѓе кои што ќе бидат дел од некоја една власт, стои одговорноста. Оваа точка никогаш повеќе да не ја допреме. Да одиме напред. Ви благодарам многу.